Одлучувачка и најдеструктивна улога во Сирија и Украина одигра надворешниот фактор и отвореното мишање на Западот во внатрешните работи на овие земји. Ваквите ставови, рускиот амбасадор во Македонија, Олег Шчербак, ги искажа пред студентите на Универзитетот МИТ на дебатата насловена како аспекти на актуелната руска надворешна политика. Поаѓајќи од собствените геополитички интереси, ги формира